Đorđevo, navodimo se u Skopje, u kancelariju na ovlašteni inženjeri i ovlašteni arhitekti. Imam čast i zadovoljstvo da razgovaram s poznatog Kumanovca, ugljenog Kumanovca, čovjek koji je preko 50 godina živio u Skopje, ali Kumanovac uvijek mu je u srce i ima nostalgiju prema svoj rodni grad. A danas kao naš i vaš gost je gospodin Petar Nikolovski i ti čujete mnogo interesantne rabote za njegov život, od njegovo rađanje do danaska. Petar, zdravo živo i hvala što si u emisiju za Kumano. Zdravo, dobar dan. Pozdrav na vaši gledači i drago mi je što na nekoj način kad se podsjetim, izvinite, mešam makedonski. Nema ove, slobodno. Kad se trudim da zboru kumanovski. Kad se podsjetimo na neko moje rano detstvo i do momentalni momenti kroz moj životan vek, tako da hvala mnogo na televizija Plus, što se pogriži da dojde ovdje u Skopje da me intervjuira. Okoj, ja kažem u najavu deka, iako živiš u Skopje, tebe ti je srce u Kumanovo. Ti imaš nostalgiju prema rodan grad. Sasvim normalno. Epte normalno. A, da. I kad imaš priliku od vremena vremena otideš u Kumanovo? Za žal, retko idem zato što, osim sestra mi koja živi u Kumanovo, s obzirom na godine moji, često su, problem mi je движење, мобилност, возење кола и тако даље. И путување. Да, да. И затоа ве замоли, наместо ја да дојду у Кумано, пока ви да дојдете у Скопје. Ево кој е у Бочано, сви ги прашуваме, вас ке прашамо, ви сте родени у чувену Карапмалу, мала која е дала много познати ликови, сега не ги редимо сви људи кои се потекнали од тамо, еден си ти од тие, и каже некој збора за тој чувену Карапмале. Ништо не може да кажу. 4 години сум имал кога смо го напуштиле Карапмалу да се уселимо у зграду на Народну револуцију. Има у фотографија нешто ќе ви покажу каде е та. Да, еве, мислам дека педатус. Само може да причам за Карапмалу и за моје детство преко фотографија од моји родители. Да. Иначе не може дете со 3,5-4 години не може да се сеќа за детали од тоа. Еве га. Петар Николовски. Kad je bio dete, moramo... Ovo je moja, možda bi sigurno prva fotografija. Odmah da kažem, deka, blagodareći na to što imam i čiču, imam i čiču i tatka fotografije profesionalne, družim se sa kameru, fotokameru, kinokameru i tako dalje, od detstva. Znači, ovo je prva fotografija koja je napravena od strana na Čičkanu. Foto, kako veće, Gerkone? Gerko slikar, poznat u Kumanu. Ko je perica? Perica na Gerka slikar. Ajde pre da počnemo ovije slike da gi češljamo. Moram da te prašam, tvoj tatko i tvoj majka, što su rabotali? Pa, tatko mi je bil u poslednji, da kažem, godine pred penzioniranje fotograf. Imaše dućani u Kumanovo, poviše. И овој предходно е бил за време на окупација и предвојно службеник у општину.
opštinski službenik. Majka me od uvek je bila domaćinka. Domaćinca. Vi ste bili dve djece, tako li? Ti Borkica i... Da. I posle, kako pomlada sestra, Gordica, od mojata familija. Ja mislim da je dobro da pogledamo i tačne fotografije. Dobro, ovo je Karab Malo, u Dubak, zadolžitelan rekvizit za mali deca koji... Dubak je taj bija, nije se trkaoca, nego statiča. Dubak, Dubak je posle kad se provodi, znači već se napušta. Evo, ovo je neko izlet s tatkom i majkami na Studenu vodu. I sestra mi Borka, koja je postara od mene 5 godina. Evo, kada kažemo za Borkicu, puno ljudi go znaju, Kumanovci puno ne. Ona je člana prvoj generaciju na Košakari, na Datava Partizan, sa profesorku Žižu, sa doktorku Natu Pokojnu, Svetlana. Svetlana, fotografa. Da, znači, to je bila prva generacija na žensku ekipu na Datava Partizanu Sokolana. Da. I Borka uvek kad zbori za Sokolana ima posebne emocije. Sigurno, sigurno. Evo ga Petra Vljeka na smeja. Već provodil sam i nešto me zabavlja i ja se smejem. Da. Ovo je isto... može bi na godine i pol. Čičo mi biše napisal po žadi fotografiju Max Schwelling. To je biše poznat jedan bokser germanac. I pošto ruke držimo. Da, posle kad zborimo za vašega Čiču, Petar. Da, sigurno. Jedan izvaredan čovjek. Dobro, i ovo je jedna fotografija koju ga pronađe u moj bogat fototeku. Kaži mi kako dete, kakav si bio? Nemiran, nestašan, temperamentan? Pa, sigurno sam bil poviše živ negoli živahan, negoli, da kažu, pitom. Ovo je nešto, neko igračka na ulicu u Karab Malo stojem. To je jedna ulička. Tako si igrao Sode, Đelik. Će mi kažu, kad će me prašati što si igrao. Ovo je rano za Sode i za Đelik. Da. I prijedna poseta na ujko mi, na majka mi, na majku mi je brat, on živeše u Beograd, počinate se, dovađe u Kumanova i sa mene se slika. Da, vi ste rasprostranjata familija. Pa da, majka mi je popoteklo od Vranje. Vranjanka često. Vranjanka je, da. A dedo mi, na majku mi i tatko, je imal kafanu u Kumanovo. Ispod kino Kozjak, na ugal, sega je nekoj, otvarava nekoj. To je biše kafana, vigala se Evropa, mi se čini tako. To je bilo držalo ga je dedo moj, Josif od Vranje. Da. Posle su se preselili u Beograd. Znači, dedo ga je bio, možda kažemo, trgovac, čovjek. Pa, dedo mi, ne znam da je bil trgovac, ugostitelj već. Mislim, u smislu na privatan biznismen, da? Da. U toj vreme. Ova je jedna fotografija. Ovo je ubova grupna fotografija, interesantno je se pokaže. Da, da. Znači prava je neotprilike, ja sam tu imal 5 godine sigurno. Koji sam deka na sliku, tatko, majka? Pa dobro, znači tatko mi, majka mi, sestra Borkica, tetka mi Dragica i čičo mi Cane. Cane. Po linije na tatko mi sestra. Dedo Kole, tatko na tatko i baba Tana, majka na tatko mi. E, ovo je neko dućan. E, svega, to su godine za vreme na drugi svjetski rat, znači, ali za sreću Kumanovo ne pretrpe mnogo tragedije što imaš u toj vreme u zapadnu Evropu, borbe što je bila daleko od Kumanova. Znači, tatko mi i čičo mi drže svoj fotografski dućan na lokaciju kada što svega je osmokatnica, da. Pa što je to? Osmokatnica, da. Fotografski dućan. To ste ti i Borkica tu je? Da. Dobro. Evo je velika Petar. Ovo je, pošto posle Karab Malo preselimo se u toj kuću na... Što je naravno revolucija tu je? Kovačeva kuća, ne znam po koju. Može bi što u kuću živeše i Savo Kovačev. I njegov sin, Živko, pomlad od mene, u dvor čukamo se s jajca, u dvor na Kovač. Zajednička kuća, leva polovina njina, desna polovina naša i mi. E, to je isto sa Živka,
некоја свеченост, веројатно Великден беше и така дале. Ето ти кажам право, ово е многу интересантна слика. Ово е со сторбо, тоа е баба Вилија или мајка? Баба ми, тоа е... Ово е у Куманово негде таа? Тош експрес е туја и добре. По тротуар намо до Дучан. Идемо у Дучан куде татка ми. Ага. Тоа е значи, локација на сегашнју осмокатницу. Сестра ми, ја и баба ми од пазара. Да, е, ношни. Како си идеш на пазар у такви корпе? А сака ме овете прашам, Петар, иако си бија доста мал, дали нешто имаш у меморија од Други светски рат? Како не? Чи има и за тој коментар? Ово е со статка ми и сестру ми, некоја зима е било веројатно, на улицата што иде, сега е уствари плоштат. Имаше туја дол, имаше еден ограден, мислим, затворен еден трговски простор, дуќани имаше, кондурджије, шнајдери, и искачаше се на мошче, куде сегашња пошта што е, што беше пошта. Да. Значи, тој беше таква, тој беше некој не затворен, али ограничен со зграда еден простор. Бие си многу вреден и си донија фантастични фотографии. Ово е пред многу година. Да, Јелка, у Ковачево куќу, сестра ми. Да. Повише фотографии. Ово е тетка ми. Како се викала она? Драгица. Она се одаде за еднога... Течо ми беше грк по потекло. Мешан брак, мајка... Гркиња, татко југословен. И у Београд се одаде, живеше до смрт. Добре. Ово е дедо ми Коле, Никола. Иначе, он е бил трговац. Е често ишел у Солун, трговијата, нели? И после имам информација, ќе ви покажу што е од неговата активност, што сам ја како дете добро сеќавање доживувал да. У односу на бизнес на деду ми. И од деду си нешто научија, нормално. Пошто баба и дедо, так ти има тие стари пословице, а, тоа, они се учија деца како мајка ми и да татко. Да. Ово се татка и ти мајка. Мајка и татко, да. Е, сега мора и ово да те прашам, ја и куманоци ги прашую, која би апостол ку воспитавање, татко или мајка? Ја мислам мајка ми. Затоа што татко ми е имал голему слабост према мене. И луѓе су покасно тврдиле, вика, татко ти многу те сака, не спомнуваш мајка ти се сака. Меѓутим, не е тачно, мислам дека сме... Исто ова е некоја домашна фотографија од тој време, у Ковачеву куќу. Само ќе го споменам Ковачеву куќу. Да, еве, дека на тераса. Ова е, значи, тераса. Овдека е на потеви Дуќан доле би била, значи, потев дуќан. Потев. На друг чоше беше чешма у школски двор. Добро. Значи, Народна револуција е овој, преку пута на жду доктора покојнога. Да, у школски двор е била тој чешма. Овдека е била, на угол на школски двор, а ова е такозвана потева куќа, да. Фотографија. Е, ова е Чичо ми и Стринка ми. Стринка ми е од Руму била. Говоримо за Петар Николич, тако ли? Чичо ти? Не, ова е Чичо ми, Александр Цане. Александр Цане. Цане сликар. Цане чуване. Да. Он беше малку такој... доста путовал е. Значи, имал е бизнес, тај фотографски, и у Заечар, у Загреб. Имаја активности, да. Да, како фотограф, значи. И најпосле беше у Врњачку бању. И после таму не остана да живи? Не, после тој се пресели у Скопје. Ага. И таму и почина. Ово е многу убава фотографија, убава позиција. Да. Чичо ми со сина и ќерку. Син Бане, да. Бранислав, и Виолета, она е жива. Денес у Скопје живи. Колку години има Виолета? Па Виолет е родена 47 година. 947. Ја обдека чувени бардачиња. Е, да, ово е дел од амбиент на пазар. Плоштат, споменик денеска што е. Цел беше у Калдрму плоштат. Е, сега, тоа е пазарни ден. Ја имам и други фотографии од тој време, али ја ви обечатам дека ќе ви дадам за други емисије.
кои не се у контекст на овој да не биде. Иначе тоа е било амбиент еден грнчарија, рала и што така. Ево е еден мој чичо од Софија, чичо Гошо, зашто за време на Илинденско востание брат на моју бабу е избегал од Турци у Софија и таму формирал голему фамилија, 50-тина потомци, што синови, ќерки, унуци и така дале, еден од тие потомци е Чичо Гошо. Ево дека папа е дуќан. Е, тоа е дуќан што го држеше татко ми и чичо ми. Имало ли работа у дуќан, што кажи е вони? Да, да, имало е. Имало е муштерија, тоа е битно. Да, да, и мора да ви кажу, за време на окупацију, у куќу Ковачево, каде што живе смо ми, имаше испод слубе, значи двокатница, приземје и слубе и горе. Имаше испод слубе една мала просторичка, која го користеше за лабораторију, за, мислим, у тој време фотографија беше с негативи, с копирање, изазивање и така даје. Користеше го за лабораторија за фотографија. И тој су доста од партизани, тајно, донесале овие филмови да им се направи фотографија за нивни документи. А горе, ќе ви кажу после, живе сва, кад бе, да, окупација, кад дојдева германци у Куманово, бева сместени у школски двор на основну школу и сила закона не моли, дојдева да им изнаемимо за два официра горе спално, на кат. Чичо ми доле прави за партизани фотографије, а овие горе германци, ама за среќа, они дојдев се сабајле искочив на вечер се вратив. Да. Еве овој фотографија. Ова е татко ми на народна револуција, не сум бил роден. Тоа кадар ме е било тога. Да, овде кај доле надоле овој како се викаше трета македонска бригада. Еве го овој твој. Е, ово е мој чичо, Петар, по кога сам ја носил име. У тој време имаше, јас сум, кога сам истражувај со Колано, може сам викажувај, може не, сви записи од тој време од Куманово, или за Соковано, или за Живот, па и за Хазену, све ги пишуваја твој чичо. Све ги имам. Фантастично перо, Петар Николич, свака му част човек, па чак и оние манифестации у Соковано, кога су биле пуштање 31-во, вика специјални известилец из Куманова Петар Николич. Да не, тоа не, да, да. Тоа е време било кога сви су биле на ИЧ. Толку е бија на Дарин. Вардарска бановина и некој ќе ми каже србофил и така. Тоа е време било. Такво е било, да. Да, значи Пера Николич, човек, Петар Николич, универзален човек. Интелект. Имам посебно, ја, кад спомнате, сви негови пишани работи ќе имам, да. Оригинали, пред 100 години. Точно. Заправо не, 90 години. Така да, веќе имам некоја идеја да на театар Кумановски предложим тон филм, една комедија за, да, за појаву на тон филм у Кумановски биоскопи. Еве го. Чувена екипа Хазена, прва Кумановска екипа. Основачна Кумановска Хазена. Хазена е Петар Николич на 6 мај 33 година. Овој, како што се кажувале Петар, веројатно и некој игралиште кој е монопол горе стара. Игралиште, ја колку се сеќам за Хазена, ово е пред да се ја роду ја. Да. Имаше игралиште негде Киров е так фабрика кој што е ту имаше стадион фудбалски. Ага. Али не верувам да е овој Хазена ту е била. Може. Како се кажувале да. А еве го таа екипа чувена. Да, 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 да. Ту е Чичо ми овој, не знам како се викаше до него, познат. Веска Чавдарка е туја. Е, да, да. Тие пуно тај прва генерација на Хазен рукометарке. Кои су биле доста квалитетни. Познати и у Србији, у Србији су биле познати како. Е, веше една екипа од Хазено. Ова е историја на Куманово. Па која треба да се чува и да се негуе. Па ја чувам, али обзиром на години, мислим дека тој све треба музеј Кумановски да добие. Да се пренасат од колено на колено. Не верувам дека, не, ќе пробам да се. Да, ќе се достави во архивови. Да, да, да. Еве га Петар Николич. Иначе овој не се оригинални фотографии. Овој сам ја за посебно за емисију од оригинални фотографии скенирал и отпечатил на квалитетно хартију и една знам. Еве га Петар Николич, да, да. Чичо. Па еве овој е Бирбаш, не знам како се викаше. Тоа е Бирбаш.
На методи Бирбаш. На методи Бирбаш или на, на Борче Бирбаш. Доктор? Не. Чичо. Епа, Тоде Бирбаш. Ето, Тоде Бирбаш, да, да. И други не, не ги познам, али за njega знам, физиономия е задржана и покасна негова. Да, Борче Бирбаш ти га знаеш, исто голем кумановат. Комшије, другари, детски денови. Е, сега, ово е... Погребение, сахрана на Петар Николич. На Чичуми, да, да. Значи, ово е доказ колко е човек бие голем и колко народ е дош. Била за Куманова единствена сахрана во поглед на посетители да. На испрачај негов. Е, кад смо веќе куде фамилију, малко напуштамо га детски период. Ово е негде гимназиски денови, сестра ми Боркица и помлада сестра Гордица. Она е у Панчево. Да, Гордица, она, Боркица ми кажувала, она давно е таму, одадена е. Да, да, одадена е, у Панчево живи, да, да. Да. Моментално е у Кумано. На гости каде Боркица. На гости каде. Е, па треба и њум да го снимам ако сака. Е, ово е. Ово е сам ја, со сопругом моју, со Боркицу и со ќерку на Борку Бубе, Љупка. Аха. Љупка, каде работи? Она е у пензија, работеш, она е зубарка. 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 Живо, и овој син ми не е најнова фотографија, али овде се уклапа, он е хирург. Пошто? Абдоминалац, специјалиста. Значи као Борче Бирбаш исто. И да, Борче Бирбаш ќе би абдоминалац. Докторира, значи покрај професионална диплома, докторира науку и доцент е на факултет медицински. Успешен хирург. Овој се вика на роден ден. А, па да, за да ги прикажам и унуци мои, некои понови фотографии. Добро. Ова е една... Ова е све богатство ваше. Тачно. Ова е потесна и поширока фамилија моја, од страна на мене, не од страна на супругу. Добро. Значи, двете сестре, па одадени, па зетовци, па поколења, ќерке и така да, да не ги редим свите. Ева га доктор Андреј, моја сопруга, Горан на Борку син и така дали, така дали. Ова е од пред фотографија од пред 4-5 години у Визијану. Негде у природу е стиман овој. Да, да. Е, сега, нешто од моји последни, да кажу, роден ден у 8 деценију, ја не знам која е ова, 80-та година, потесна фамилија, значи. Да, исто. Еве га Петар Николовски. Да, ово е некој мој роден ден, веројатно 81 година. Не сам сакал многу такви прослави како овај претходната. И ово е посета на, на еден празник, куде е пријатели. Ово е исто ваша супруга? Да, да. Она, што е по струку? Она по струку е работала во фабрика амбалажа, во книговодство. У Куманово, да. Да, па после у Скопје? У Скопје не е работала никога. А, значи, путувала е цело време? Не, не, никад не. Овај, она е, мислим, у Куманово живела, не е путувала, док ја работала, малко да не дојде до забуна. Јас сам покасно женет, значи, с њома. Добро. 75-ту годину. Тако значи, да... на 40 години скоро. 37-8. Мој, да, да, да. 37-8, добро. Да. Ово е роден ден кој е 81-ви со унуками Петар јуниор и Ана. Унука од сина, да, да, фала. Ево, ово е не Петар, него не е богатство ово е. Да, да, најдраго честитање од ние увек добивам. Да. Еве, увек што. Да, да. И ово е некој роден ден пред 3-4 години, можда не сум тачно, со фамилија син Андреј, унуци, супруга и снашка. Е, сега, ми ја кажа дека унуците најголемо богатство, кај ќе дојде куде деду дома, ома ти ја поправи расположение, така ли? Како не, честитки ли сакаш нацртани у врска с моји активности, енергетска ефикасност и така дали, така дали. Е, ово е... Ово е... Упорано било богатство за Кумановци, снег колко сакаш, а сега 2 години немамо снег. Не две години повеќе. Значи, повеќе, еве. Ово е, снег, ово е улица сегашнја Народна револуција. А, овдека горе е, подоле е улица Трета Македонска бригада. Тако е. Спуштале смо се горе од Соколану со санке до школу.
Znači, sve je bilo staza bez saobraćaja, ne je imalo nikakve automobili. Da, nije imalo. Ništa, samo sanke i pešaci, ništa. Znači, ovo je taj fotografija ovo negde... Ovo su djeca nekoji? Ovo sam ja. Ovo je Nadragi Argirovske sestra, dobro, Borka. Borka. Ovo je moja sestra Borka i drugi ovije komšilatski deca. Dobro. Evo je ovije čuveni Sanke. E, Sanke, sestra mi ime, Sanka mene. Sneg bogatstva. Petar, ti pamtiš, morate prašim, u to vrijeme svi koji žive u Kumanovci imalo je nevjerovatno mnogo sneg. Apsolutno. I to je kad je padne, mi kad stoji po mjesec dana, po 20 dana i u Živanci je bilo i sve pravilo sneško i sve živo i divo. Sneg beše normalna pojava. Da. Gađanje, sneškovci i tako dalje, tako dalje. Evo isto je ovo. Ovo je... Pa to je u park, dolni kola, park. A donji park. Ja sam to ja. Da, da. Negde na 5 godine, možda 4,5. Ovo je svega sjelo. E, svega, ova fotografija je u vrska sa dedumi. Na tatka mi tatko, spomnamo ga, trgovac je bil. U letnji period on imaše, držeše an u selo Oblavce. To je negde, za gledači koji ne znaju, to je negde posle ovaj, krivar, odnosno reka ovaj... Pčinja. Pčinja, da, na desetina kilometra. I to je bilo najgolemo zadovoljstvo preko leto da idemo tamo, da me ostavi tatkom i majkom i mene, sestrom i imaš i sobe za spanje, prodavnica za prodavanje sokčinja, čokoladčinja, bombončinja i tako dalje. Ambijent perfektan. Čist vazduh. Izigravamo lopova, krade ovaj, lubenicu, a ja imam pušku sa stapu. Ako ga pogodu pade. E, normalno je artikel, već ima garance. Da. Ja da tako se povozim. Puno, ovo slika će je pokažiti, imala je puno stoka to je vrijeme. Sa sovce, da. U toj Oblavci selo, da. Znači, sa zdušu sam čekal da idu u Oblavci. Da. A bljega si dosta umešan u kačuvanje na drva. U, to je bilo kačuvanje na drva, fačanje žabe u vir imaš i tako dalje. Da, i ribi imalo toga puno u rijeku. Pa, pokraj tu i pokraj Ant ideše nekoja rekička, potok. Rekička beše da, dosta. Da. I virovi i tako dalje. Ovo je Donjan park čuveni, verovatno. Da. Znači, kad se kaže Šukumanov park, niko ne pomisliše gornji park u Desekolanu. Dolni park je bil centar na druženje, znači. E. Da, pozdrav. E, sega, u Dolni park imaše, rekata tečeše normalno kako i sega, ma beše voda bistra, klavenci od koji pijemo vodu. Nikakvo zagadovanje. Da, da. Ribe faćanja, ma ve, na ovaj sledeći način, kako smo gi faćale ribe, bezuspešno normalno. Obdjeka ste ti i... Borč, Docevski. O, Birboš. Birboš. Samo da me naje glavuci, ne može. Da, da, da. Ne, ovo je drugo, možda ki se vidi podobro, da, da. Evo ga, Borče, verovatno je... Evo ga, Borče, sestra mu... A ne, ovo je moja sestra i ovo je, ne znam, ne se sjećam za... Znači, ovo je Borče, Birboš. Sestra mu, kako se vikaše za vrvi... Gordica, Gordica njegova sestra, ne. Ovo je nekoj bratučet od njegova familije, ne od moja familije. Isto da kažem, neka je Gordica je bila dobar košarkar svojevremeno u Detava Partizana. Da, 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 da. I on ima zasluge za košarku žensku u Kumanovo. Ovo koje, kako što se gilistama fotografije, Petra, ti vjerovatno doma imaš, da ne karikiram, preko 1000 fotografije, sigurno. Da te popravo, oko 13.500. Bravo. Ama ne su svi ovako u fizički, mislim, u papirologiju. Na USB. Ponovi, kad se pojavljava tehnike, fotografski i tako dalje, sve je to u elektronski zapis. I ovije starite fotografije sam gi skenirao. Međutim, novi nema rezon, papir mnogo, mnogo zima prosto, tako da imam gi elektronski. Evo studena voda. Studena voda beše izlet. Studena znači, voda. Vruća voda skoro i ne se spominješ u to vreme. Koje što da. Pravi, Đurđevdan, bilo što izleti, na studenu vodu bela. Češma ubava, nagib, teren, čista voda, brdo, čista voda i tako dalje. Evo gdje se pije nekoje limunada ili ovo što je? To je vino. Ovo je Tečodenko.
Значи, Денко Јанчич, он имаше влачару у Куманово. Знаам га стари кумановци. Да, да. И он, доживел сам ја, он ме много сакаше мене и као тераме да пију алкохол. Меѓутоа ја доживе, кад ја бидна директор у Козја градежен фирму, он беше у книговодство работеше. Ја му беше директор на нјег. Чувени Козјак. Да. Ево, декако да играте коло, свака ви част, тој е и драги Аргиновски. Еве, ја сам напишал Петар Николовски, ова е Драги Аргировски, сестра на Драгите и моја сестра. Борка, Борка. Да. А, и ово е Драги. Драги се како не да некој книга објавија па... Да, да, прочита на Фейсбук. И он исто познат Кумановец. Еве, ово е дружба. Е, ово е друштво типично за прославе Да, тоа е друга традиција да се иде на студена вода. Студена вода беше поем, поем за... за дружење. Ево, дека... Добро, еве га, чичо ми, шо, татко ми, мајка ми, мене ме некој држи тука. Ја мислим дека сум ово ја даде и така даде, и така даде. Ево, дека на Магаре. Е, ово е од подосечни години, али мислим дека тој треба да... Пошто сам мислал и после овај, забравење на... да се забрави студена вода, ишел сам се с другари да место го посетимо, да споредимо какво е сега студена вода и какво е било у тој време. Да. Добро, што се разликуваме много, тоа е факт. Е, сега, овој период е од Друга светска војна, значи, кад имаше веќе, осеќа сме у Куманово, кад се стационира гарнизон германски. Имаше напади од партизански авиони, тој загина и човен пилот Франјо Клус, близо до кој наред на пут Франјски, и тревогите беа знак за опасност. И пошто стално имаше тревоги, значи... Узбуне. Узбуне, да. И решимо ми и још доста фамилија да го напуштимо Куманово. Најблизо беше село Добрашане. И отидемо тамо куде некога делчета ловжија, тако далје. Цела фамилија, и Борчева фамилија беше и тако далје. И овој су фотографије од тој време, кад у четвртак татко ми чичо ми доваѓа сва на пазару Куманово, корпе напунив намирнице и донесев. Обдека си ставија двоглед и гледаш? Е, па и двоглед сам имал у тој време, да, да. А обдека со пистолј? Е, со стапу и ако погоду пада, фигурице. Све убави фотографија, обдека на слубе? Да, тоа е на сено, како изигравам некога истражувач. Ево, дека млади партизани, да кажа, е, на водници. Ту е, значи, у кош, чај да има кај. Овој сам ја и Методиче, Бирбаш, тоа да бе. Овој е Борче. Борче, тоа е, да. Сестра му Гордица и овој се од село децата. Овдека не знам кој се види таму позади некој да. Е, овдека? Е, тоа е тој делчо ловджија, у негову куќа сме од Добрашане. И ја имаше тој пушку со стапу, а он беше добар ловджија, куќе ловачко и ловеше зајци и така дали. Сакам да прашам да го закружим овој дел од разговор. Ја те прашам на почеток. Како дете ти што памтиш од рад? Што ти овако останало во сеќање што не можеш да забравиш? Па, види ово кој. Не можеш да го забравиш следеќи. Значи, бемо доста после ослободување, да кажам, инструирани за злочинства на германску војску на овие терени. Меѓутим, јас сам лични сведок, значи, сеќам се, беше пуна школата, како се вика? Браќи Младиноци, Крстеми Сирков. На улицу Народна револуција. Изгорена школа, па тоа е браќа... Изгорена школа, да. Она беше пуна с германску војску. Двор, куде сега што е амбуланта ли беше таму нешто и тако далје, беше цел с ровови. Ровови да се спашава војници. Чешмичка, што беше на угал, имаше два чепа, чепура. Еден на унутра на школски двор, друг према улица ова која. И един, водовод не е имало куна, едино снабдивување на граѓани, у тој дел, имало и други чешме, беше насавеле, пунење кофе, шишиња и тако далје, и така далје. И, од едно, а горе, за време на тој,
У Соколано беше сместен бугарска војска. Значи, тоа беше внутре у сало. У сало беше бугарска, се полегани по кревети, по овој и така да, по подови. И сак наса беле бугари доваѓав со скола запрешни на цистерна голема, може би 2 тона и така, влезе, конче го влече и доваѓав да напуни воду. А од друга страна, германци снег, со снег се вежбави до пола се триев. И жена чекав на ред и викав на бугари, абе, синко, видите ли овие германци како се ми, абе, ви сте се тели со се. Ама, мајко, те се смрдат, затоа се мијат. Значи, тоа се сечам. Да. И друго се сечам дека ми намерно се изгребемо да отидемо куде доктора германца да ни даде бомбонче. Тоа е било. Значи, имале су коректен однос, тамо не е имало никаква злосторна цивилно население, за жал што не е било и за среќу што не е било како што е било у други краеви. Да. Еве сега овој од Скопје. Од овој дел? Тоа е време, негде предшколско, 5 години, 6. У Скопје сме ишле доста, имале сме и пријатели и тако далје. Имаше, постоеше, куда сега што е Сител телевизија, станица, и станица постои још увек, с пионерско вошче. Мала линејка и идеше до Сарај, ама не сакпуде, тоа су ниве били, него горе, испод овај, од горња страна во Сарај. Да. И тоа е била, да кажам, воше, возиле смо се чисто како забава, мало клеп, парна локомотива, да. И тоа е било атракција во тоа време. И после Скопје се... завршувало куде сега што е... Куде Сарај дониде? Кој? Куде е завршувало Скопје? Скопје завршувало сега, куде сега што смо дека? Куде овој факултет градеше? Архитектонски за време на студија архитектонски факултет бева ниде на тоа некој да карпи. Апсолутно, да, да. А ово е још пред тоа. Да, да. Улаз во вагонче. Ово сте веројатно со мајко. Сестра ми е барка. Со сестра, пардон, извини. Не го биде побол, добро за тоа. Да го поздравиме Боркицу во прилику. Да, веројатно и она ќе го гледа. Ќе го гледа, да. Добро, ово е за време на студентски денови матка. Да, пошто веќе тема е Скопје, па да... Изворедно да, место. Уникатен амбиент. Често гледам овие емисија на Национална географија. Значи, ово е посебна емисија. Раритет. Да, да, за пештерите доле, подземни и така далје. Ево дека е некој базен. Базен у Сарај беше за време на студијето, е да. Да. Студирал сам 4,5 години, 5 години, ај, 4,5, 5 години. Имаше, имав изнаемен стан под Кирија со цимер колегу на Марксова лица, тоа отприлик е негде куде е саборан хран. Струше, зградата беше струшена у земјотрес, горе е перфектна тераса и ужива смо, дојде в другари, па играмо шах, видимо... Ево, дека... Да, да. Шах, на Анатолий Карпов, да, да. И Боби Пишер. Ово е покојни колега еден мој од Ниш. Да. Ви сте имали контакт, веројатно, и после студија с нега? Да, како не. Он беше у филхармо... Заправо, он не студираше, него беше... Негов роднина беше мој цимер колега. И поради него доваѓаше Мики Шпајата. Дека читате новина? Да, да, овај, зачела ми дека, па нешто читам, илустрована политика, да, да. Уж, многу фина тераса е било, значи... Ева, дека, уже... тој почине ваша прва љубов према музику, после тоа ќе го образложимо, гитара. А, да, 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 тачно. Е, ова е друга или трета гитара, умају да кажу, гитаротек. Што се каја да свириш у тие младачки години највише на гитару? Што ти ја влекло? Соло. Кој е? Соло. Ајде ви кажу, ако е... Значи, љубов за гитару ми е дал пораночни управник на пошту, Цане Ковачев. Он беше, пошта беше куде сак што е завод за социјално. Стара кој? Пошта, епте стара. Он беше добар гитариста. И идеше ја куде njega попладне, кај заврши работа, с другу едну гитару, да ми покажуе. И он ми даде голему љубов и многу беше он за тој време, да не кажу виртуоз, ама многу убаво свиреше. И он ми држеше први часови, тако да ја после се осам. Он бе увлеке фактички. Не беше ноталиста он, мислам, али оно што свираше перфектно беше.
Evo, dekan sa društvom. Ovo smo u Sićevom. Ovo je moj cimer kolega, bliznaci, Dragan i Nenad. Dobro. I često se podsjetuje smo i ja i deše kod nje u Niš i tako dalje. Ovo je od Sićevačka klisura. Deka? Ovo je u Saraji sa Snevenu i Pančo od Magnifico. Da. Po nekoj izleti, često smo pravile sa prijatelji izleti u Skoplje. Некои пријатели што ги запознаваме у Италија, па на враќање за назад свртива у Скопје, преспава куде нас. Пепе, не знам како се викаше, и преку Андреј и негов другар, па и ми се запознаваме се. Да, тоа се на некој начин убави спомени. Има многу, само ја многу време изгуби да направу селекцију, да не може. Ева сега, следеќе е Основно училище, убав период од два живота, осмолетка. Ова е друго одделение, им се чини. Сега, овдека е битно, Петер, да кажеш порем некоја школска другара, кога можеш. Па сви може да ги кажеш. Ајде. Ајде, од овдеке почнем од моје височанство, ја. Да. Ова беше некој спасе. Ова е Кире Копач. Добро. Драги Кубур. Добро. Straše od Arbanaško selo, Borče Docevski, Birbaš, Dobre Špajc, ne se sjećam za ovoga, Tome Sikirarski, tatko na meteorologa Sikirarskoga, da. Blagoju Sprcov, na doktor Hristov Posinet, sin, Predrag, Dobrila Klasna, Dute, Babaginin, Mute i Dute, sinovina i tako dalje i tako dalje. Da, puno. Posle ima, šta da, mnogo se da. Što ti ne kažeš za tvoju učiteljku, evo, pedagozi u te vreme su bile iz vrhovske? Pa, ja imam, znači, ten dobri sećavanje od cela ekipa, od svi profesori što su mu bile i u osnovnu školu, i u osmoletku, i u gimnaziju. Perfektni, divni ljudi, jer gimnazija je bila nešto da kažemo kako simbol za Skoplje što je... Tako je. Gimnazija je bila prav reper za obrazovanje. Apsolutno. Znači, i dalje su, moja generacija je ten zapazena posle to je bila. I Veroljub Andonovski, i Milorad Andonovski. A Veroljub na Venka Donovskog tatko? Tatko na Venka. Da, izvoredno pjero i... Da, da. Ovo koje se... Ovo je, pošto ne smo imali taga internet, ni... kompjuteri i tako dalje. Ovo je drugarski list na učenici od 5. klas pri polnata gimnazija Goce Delčev 1953. 54. godine. Bravo. On prikažuje... A ovdje kad si potpišeni? Potpisi. Evo, cela generacija što me prašate, koji što je potpišeni sa ovdje, redni brojevi i njini potpisi. Ovo je fantastičan dokument, mnogo vredan za... za vas i za vašu familiju. Ja imam tu i slabost da sve čuvam. Ništo ne... To je golema pozitivna rabota. Evo ovdjeka. Svega ovdjeka desi se u familiju jedan preokret, kad kuća koju mi žive smo gore na Narodnu revoluciju, u stvari Đuro Đaković ulica, pozadi trafostanica, takozvana Šumanova kuća, isteravane od kuću rešenije, partizanska, da kažu, vlada komunistička, nema da kriju, Peromenkov, dopadnala mu se kuća, i isteravane od kuću treba za komitet. I ponudiva nekoju plemnju, ne znam, ne možemo, i otidemo u Vrnjačku banju kude Čičuni. Znači, osmoletka, peta... Прво беше основна школа, па трети и четврти клас и пола матуру у Врнјачку бању сум ги завршил. Да. Еве ти га клас. Да. И ја беше популарен прво што сам бил македонец и одличен беше, мислим, тој ден е. После тој у Врнјачку бању често сам ишел, на Чичу ми сум бегал преко лето, он е фотограф бил у парк, имаше и дуќан. И доваѓа се да се слика многу личности. Među drugi, Bobek. Stjepan Bobek. Stjepan Bobek. Futbaler čuveni. Legenda futbalerska, partizanovac, jugoslovenski, da.
И спријателимо се с Бобека. Ја држу га у дучан, да кажу, реквизити за деца, Кончев, Јакрич и тако да, и лабораторија. А Чичо ми у парк. Да, да кажем дека Бобек 18-та година дојаше у Вардара га тренирае. То не знам дали се сеќаш, кад Вардар пошла да го прави екипу, да. И нормално се с Бобека се спријатели смо много, доваѓаше он врњачку вању, ја му правеше слики, што он сликаја, и тоа е една легенда која е стварно... Големо, може да кажемо, светски великан на футбол. С овој фотографија, мои школски другари, Јаки и Мери, и не знам кој још, ишли у Београд, пронашли га Бобека у кућу и покажали ми наш пријател овој да им даде и на њеја фотографија. Да. Тоа е било една куриозитет. Овде кај погледнемо, гимназија, екскурзија, матури и годишни. Помнавам го пред малку гимназију. Све овој хронолошки. Ова чувана зграда наша и Дандарска. Да, да. Може да ни кажеш овде кои су ти све другари и кои ти е клас? Па е овако. Прво, незаборавни професор Благоја Георгијев Бобров. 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 Чувани. Данче Стој... Владанка Стојковска, на Лалета сестра. Сестра. На Владанко сега унука му е Владанко у театар, ми се чини. Добро. Работили таму? На Лубуру. На Лубуру... Унук. Унук. Унука, да, да. Добро. Цеце Почујената, Љуба, Љубиша Димковски, Дуте, Миле Андоновски, Русе, Соколов, Рацо, Миодрак, Георгиевски, Ljubčo Naskovski počinat, Vere Andonovski, Meto je poranešnji gradonačalnik veše. Metode Petrovski. Petrovski, da, da, pisatel. Dzingo. Ljubisav Ivanov. Ivanov Dzingo, da, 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 i tako dalje, tako dalje. Dobro. Ovdje kao je verovatno ovo je studena voda? Ovo je dobrovoljno... Заседување на не студена вода, ова е мачеглава према, да, да. Тоа се било пас. Школска акција, гимназија. Ова се колешки, едини што бева у мушко одделение наше. Данче, Нада и Цеце близначке, Лепа, тоа бева Лепа, Тосева беше тега у тој време, Бубе Дремчо и тако далје. Evo, ovo je u plas govarate. Da, da. U školu Cece, Buba, Lile, Stojan i Danče. Evo, djeka, drugar je... To je školski raspud, odnosno odmor u školu, sa bogat sneg, za koje zborimo već, nezaboravan i tako. I mako grudvanja sa sneg. Pa da, sigurno da. Evo je ovo. Evo, ovo je izlet u... Крајна станица беше на ВОЗ. Бељаковце. Бељаковце, у Бељаковце. У Бељаковце, да, да, да. Школска екскурзија. Еднодневна. А ово е за време на чекање на штафета. На Јосиф Броз Тита. Крива река. Со Војо Ѓошев. Починат доктор. Драпочка Драк. Драп. Моце. И Ивица Гарај. Он отиде још пред... Драп еш увек е жив. Кој? Драп, виж мач. Знам, имам информација. Ево, дека некој е чешма, порано се е пил чешма. Ево, на екскурзија, ово е на Салач. У Салач, чувени. Екскурзија на Југославија. Да, да. Са с вагони, спање по школе, под подови и тако далје, и тако далје. Одбор на Салач. Е, сега, пошто има смо и прошетке по езера, ово е на брод, не се сечам тачно кој е, Обавезна реквизити на тие екскурзии беа Жике Гарев хармоника, ја гитара и тако далје. Прва ваша награда, макета на гимназија Гоце Делчев. Некоја прослава беше годишнина на Гоце Делчев. Ти си веќе така покажува креативност. Не сам знал дека тој ќе биде. Да. Меѓутим, набор за посвета е на... Тоа е таблото за... Еве го табло. Dobro, cela generacija pred maturu. Polagali smo maturu
u salu sportsku. Kudi što je vežba fizička. Da. I mora da kažu, ne, to je samofalenje. Ja biš osloboden od usmena polaganja, pošto pismeni biš zadovoljitelna i prosek. Tako je da mnogo lasno sam go prošao toj diplomu. Ovo je od direktor Levko Arsov dodelovanja. Da, Levko Arsov je svi ga hvalio koji su učili vaše generacije i postari. Vi kao jedan izvoredan direktor i pedagog. Apsolutno. Sin mu, komšije mi je u Skoplju. U Skoplju, da. Vidimo se često. I čovjek koji ima zasluge za razvojne gimnazije. To je bila klasa, znači govornik, rečnik, gospodin u svak smisel. Evo neka mojako neko je sedenka. Ovo je proslava na maturska večer. Da. To je proslava na maturska večer, je bilo praznik za dušu. E kako ne, da je. I radost za svakog čovjeka. Posle toliko godine školovanja. Evo je tvoj školski. Evo, ovo je proslava posle, može bi... 30-40 godina. Prorečiva se... Порано беше на сваки 5 години, па последнија не можеш никако да се соберем, 3-4 останало. Е, овдека, генерација 57-2017, овдека сте останале 11 души за жал. Кои се овек што се вие живи люди? Хаки и Мери. Добро. Милјан Јанакиев жив је се уште. U Kratovo živi. Lepa Slavica Gramatikova, porano beše Đorđević, Dragica, Raco i Verče. Još uvijek su manje više živi ovi, ja ne znam. Bicepska klisura je isto jedna mnogo interesantna priča. Pravo bogatstvo za Kumanovo. Ovakav ambijent, stvarno ljudi možda ne znaje deka to je takav ambijent. Fantastično, da. Evo je ovo da pokažemo, dolje reka. Da, ovo je samo moš nacionalna geografija da dava emisije. Da napravi reportaž. Reportaža, da. E, tega Petar ne imalo taksi, autobusi, točak ili peški ideš. Koliko kilometra je daleko? Pa ne je važno, mislim. Ja sam vozil ne tega, nego i pred, da dojdu pred nekoj, može bi, 7-8 godine. Svaku subotu, nedelju, točak od Kumanova, od Boško Buha ulica do Sveti Nikoli i nazad. Zije si točak. Da. Bravo. I tamo teren, gore, dole, ima je ten fizička... Evo ga, ovo ću ni spomenik u Zebrnjak. Evo, ovo je osvećivanje spomenika na Zebrnjak, foto Trajković. Da, to i ne su moje fotografije, ali imam gi. Iskenirao sam gi. Evo, ovo je istorija isto. Dobro, ako ne znam se s vreme kako ste lič, inače... Da ih pokažemo ovije slike. Evo je ovo. Ovo je znači fotografija pozajmenja od čoveka nekog. Pa ima mnogo, da kažem, ostaveni od čičov mi, da kažem. Mislim, ne od Petra, nego od drugog. Od koga ćeš? Ne, od Petra ne. Od Petra samo sam došao sa golemi muke njegovi rukopisi od 90 godine. Ma te je čisto mnogo ovo mjesto, čist vazduh, planina. Da, za žal slabo iskoristeno od nas, Kumanovci, mislim, za izleti i tako dalje. Porano si išlo svega, ne. Ebe, sa Stočkovi se usude smo, idemo gore, provedemo dan, dva. Da, ono ima oko 1200-300 metra, možda i poviše ima Bateći. Nadmorska visina? Da. Ne verujem da ka ima ljado, može bi da. Evo, to je ovaj... Djošev, da. Mnogo blizak, drugar bi je bije. Mnogo, on dovađaše kude mene, kad cimer kolega mi je u Niš, dojde kude mene, spije i ja ga proslušuju za ispiti. Da. Treba da polaga nešto i tako da. Ovo je period Done Božinov, kude ste bile dosta aktivni, dvosete drilica roda za obuk. Da, to je negde šesti, odnosno polna gimnazija veće 4 godine, vtora godina, znači 53-54. Eto, tako je. Jednosete drilica čapka za prvo samostojan let. Da, obuka, znači, na dupleks je drilica sa spokojnog
кипите. Да, овие учија вас. Да, он ми беше инструктор. Ово е веќе сам, за самостални лет, едно сет. Еве, сега, двосет авион, поликарац. Да, да. Не сам полагал авиони, Да кажемо дека во тоа време, не знам дали ваше, дугачко време га е водија Аероклуб Доне Божинов, чувани Слободан Ачковски. Он беше председател на Аероклуб Доне Божинов и има големи заслуги тој човек. Ова е прилика да го спомнемо. Ова е Ваја, двосет, исто за обука. Имаше тој еден онаков интересантен случај. После завршување на двосет обук, прв самостални лет мој беше. Ауто витло со сајло влече го едрелицу. Меѓутим, има смо две едрелици. Чавки. Стара и нова. Тај старата имаше еден мал дефект. Само влече на десно. Значи, знаесмо ми дека лево педалју треба да го притискаме, да идемо право. Меѓутим, при влечење у брзину, а кипе на 200-300 метра влече од ауто витло, од убрзање пропадне ми наслон од шпер плочу и јас се увлечу назад, ноге не може да дофатим педалите. Знам, лево треба и јадрилица иде десно према лојзата, према циглон. И кипе со заставицу ми дава знак да не може. Јас се откачу и точно да слету на аеродром, не надвор. И од јутре ден тоа више јадрилица стара у аут. Почнамо се снова. Само за крај кратко, колко време сте биле член на Аероклуб Доне Божинов? Докда ме се е у тајно се ишло, докато ме некои непријатели отчукавме куде татка ми, татко ми вика или дома, или на аеродром. Опа, извини, мајка. Сега ова ми се чини дека ќе биде интересно околу ориентација на моја професионалност. Добро. Значи, одамна сум имал амбиција да нешто, пошто потекнуваме таква фамилија, да бидем сас филм, моја професија да биде режисер филмски. И одма после, заправо не одма, него две години пред студија да завршив, пред матура да заврши, чувам од политику приказка од Сомерцет Мом, од датум тоа е август 55 година. Од политику новина? Новина политика. Таа е приказка. Доваѓа време за одлуку на каде ќе запишуваме факултет. И спремам книгу снимања, значи, за да конкурирам на приемни испити у Београд на Академија за филмско режију. Добро. И тај филм, тај, да кажу, книга снимања, детално опишуе како треба да се сними тај филм. Тој су, извинявам се, што има овде? Да, овде кај мајка пишува песен. Да, сценарио за книга на снимање е мајка. Да. Е, сега, некои изводи од тој снимање. Е, запишени детали вој. Тој е, да кажу, школски направено објект куде се снима, кој план, гро, обшти и тако далје, содржина на кадар, опис на кадар, звук, метража и заболешка. И со оваа книга доаѓам у Скопје Киро Билбилов, прв снимател филмски на Вардар филм. Пријател на тату ми, татка ми и чичо ми, по фотографска линија. И објашнявам му овој, да ми каже какво мислење за книгу снимање. Вика, слушай, Чичо Киро, да ти каже, ми овој не правимо. Ми, вика, отидемо на терен, прво гледамо терен куде ќе идемо, па отидемо на терен, па там се договорамо што како ќе снимамо, куде ќе снимамо, кој глумац како ќе биде. Вика, во кој ми не работимо, него Чичо Киро, да ти каже, треба многу да бидеш способен за да можеш да живиш од овој. Земи си ти некој другу науку, а ти га кад сакаш, ќе те водиме на терен, пошто имаш љубов, пример, и ја разочаран, најблизо од Вардар филм ми беше архитектонски факултет, и дадем тој дадем да се запишем. Ето, тоа е моментална преориентација од моите. Еве сега, дека... Е, како студенти, значи, доста сме путовале низ Југославија и во странство. Да.
To je moderno vreme, ekskurzija. Da, da, ovo je u Ohrid. Uvek je bila gitara sa smene pri takvi ekskurzije. Ovo su sve kolege od fakulteta. Ovo su mi kolege od fakulteta. Ovo je u Ljubljanu, umorni, čekamo, ne znam što čekamo, vozli, avion. Ne, avioni ne smo putovali, ne. Dobro, odmaramo se u park u Ljubljanu. Ovo je u Rijeku, Sušak, gore. Sad, grupa jedna druga od studenti, od drugog grada, ne znam od kude beba, od Virovitice i tako dalje. Obično se zapoznava studenti od različnih. Ovo je već u poodmakli godine? Da, da. Ovo je, znači, neko je godišnjina od diplomiranja. Znači, ovdje kao imali Kumanovac, neko da vidim, da vidim, da vidim. Za žal nema ovdje kao Kumanovac. Da. Evo što ući ga prikažemo. Ovi drugi su gore dolje isti. Da, ovo je par neko je godišnjina od proslava. I to je to. Da. Sad su ovdje neko i kontaktiraš? Kako ne, kako ne, kako ne. Dovoljamo do trio Flamingo Nostalgije. Dobro, ljubav za gitaru. Evo, čuvana trojka, gdje danas kako je Kumanac i Vuka Žujev. To jeste vi, Petar Nikolovski, doktor Slavčo i legendarni gimnastičar Mile Dimitrijevski Firc. Znači, bez nekoja posebna podgotovka, afinitet za špansku, meksikansku, latinoamerikansku muziku i vežbamo, pojemo. I ovo je prv nastup, fotografija je izvadena od naš vesnik. Prv nastup mi beše u Kumanovo u salu na teatar. Pozitivna kritika od Metodije Petrovski. Najubavo što go vidovme ova večer beše trio to. Studenti. Trio. Trio Flamenko se igra. Da. Kako se je formirao ovoj trio, da ne kažeš u kratke crte? Kako, na čivu inicijativu? Pa dobro, moja beš inicijativa, pošto ja imam afinitet, kažavi, od gitaru još od poranešnjega. To je jedno. I drugo, sam mnogo čital špansku literaturu. Zato i ovaj scenarij, to mi je od španski ambijent. Evo isto obdjeka na nekom prošlom. Ovo je već nastup negde, naši od Gratvi se predstavova na televiziju, beše makedonsku, daleno. Verovatno je u, ne znam kada je. Evo, neko je teatarska predstava, verovatno ovo je. Da, da. Beše teatar Kumanovski, imaše predstavu Kula Vavilonska. I Dragi Dimovski, ovaj Dragi Šetko. Da, čuveni Dragi Šetko. Da, da, da. Lepa spomnava. Što ste najviše svirili? Pa, samo špansko, latino, ništa drugo, da, da. I kako ilustracija muzička na ova, on odluči da... Da, izvarena trojka ste bili, za žal Mile Firc počina mlad. Evo, deka što ste izdali. Dobro, ovo je, znači, CD, DVD... E, posle, da, posle pokojnog Mileta upada... E, pauza, ima smo pauza sa Slavču. A pa što da pravimo, probavamo nekoj potencijalni kandidati i negi biva i kako Kec na 11-ku, na 10-ku dojde Risto Kelešov u oktet. I onda iskoristimo mi, ja zapravo, ja u Skoplju, on je u Kumano, posle probe od oktet, ostanemo kude Kelešovog u ambulantu i vežbamo, vežbamo, vežbamo i dojdemo do televiziju, snimimo numere i šou televizijski ima smo. Ovaj, pola 45 minutni. Ove su fotosi od taj šou, znači. Evo, znači, da ih pozdravimo u ovoj priliku i doktora Kelešovoga i doktora Slavča. To je dobri. Evo, deka, kako bez... Meksikanci. Dobro, ova beše emisija, mislim, video emisija, znači, s garderoba. Koja je ovaj, gospodin, to je nekoja učestvena? To je od nekoja grupa, ovaj, televizije Guljuma od Brada. Da, ovo je režiser kada je posle snimanja na emisije, Slavčo i ja. I tako. Ovo ti je isto mnogo draga rabota. Pa sigurno, muzika mi je, jednostavno rečeno, u krv. U krv, da. Isto je doktor Slavčo i na Kelešovoga i oni. Kako ne, kako ne. Da ne zborimo za Kelešovoga, sa njegovu tamburicu. Evo, ovdje imamo TV ekipa od Meksiko. Po koji povod? Od Meksiko je ekipa dojde na
на Балкан, односно во бивша Југославија, чуле дека има доста нега на мексиканска музика во Србија и Македонија. После посетува една српски некои групе, не знам кои, дојде во Скопје. И нормално... Да ве стима вас. Да, да. Със Манифико 2-3 дена останава и снимава и с Манифико, е на балкон куде Панчо и Невено. Невена, за жал, на реч почината. Mm-hmm. Ево, дека... 3-4 дена има смо снимање на различни локации. Ви сте давали изјаву име на групата? Да, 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 да. Овај, пошто ја зборим шпански, тој, мислим, требаше да се преведуе на, али они ќе обезбедив. Тако беше збор дека ќе обезбедив превод со овај другат. Каде било овој, Петар, каде било овој прилике? Овој беше пред 4 години. 4 или 5 години, прилике, така не. Ето, ви сте би најпопуларни и во Македонија. А, па, и до денес ја имам контакти с, преко Facebook, да, да, да. Ми кажамо, пак ја повторимо, Петар може би е рекордер у Куманово, 13.000 фотографии. Па, греото би било за таквога татка и чичку. Да. Е, ово е есперанто. Да објаснимо на наши гледачи, есперанто по дефиницију што значи. Значи, есперанто е... не е природен език, синтетициран. Автор му е полски доктор Лазар Лудвиг Заменхов. Добро. Лесен език за учење, а може да се разбере с било кога кој знае есперанти, дали од Кино, од Јапан, од Тунгузија и така далје. Значи, тој е език меѓународен кој претендираше да биде и у Обединените нации. Озвоничен, како е. Е, сега. Моја познавање с есперанто е још од школски денови, од гимназиски. После тој, значи, ја организира, после дипломирање, ја организира курсеви како предавач на есперанто у гимназију. Ово е курсеви за есперанто, кои се полагав и добивав диплому за положен испит. Овој су сви познати кумановци, меѓутим, много одамно е, не знам, ова е Гаврош, не знам дали га знаете кој е Гаврош. Чуја само не. Добро. Значи, генерација која тешко може денешната генерација. Ево и ово е после положен испит с дипломе, директори на, односно, председатели на курсеви исти у учителску школу сам одржавал. Женска беше паралелка. После... Кој се ми знаеш да кажеш некога? Деса, она е у Скопје сега. Добро. Деса. Крцун, професор беше у... А, Крцун чуване, да. Да, да, професор беше, ова е... Стъпи ја у контакт с есперанско друштво у Светозарево, сега викаше тага. Сега Јагодина. Јагодина, да. Да. И добивам покане да организираме концерт у Јагодину. 2-3 дена бемо тамо. Значи, имаше камерен хор. Ја беше председател на камерен хор. Поесмо нешто и припремимо нешто од нумерите на есперанто. Добро. Пошто посета беше на есперански... есперанско друштво у Јагодину. И еден наступ на хор, екскурзија, наступ на вечер... Да, деца одек. Да. Организирамо, идемо на конгрес на есперантисти у Ријеку. Аха. Тамо трио наступи у Ријеку на Ублакодер со седну номеру. Тибор Секелј, познат ли вие кој е? Тоа е истраживач, еден европски познат. Не, не сам чуе. И он преведе га текст на нашу едну песму на шпански. И ми го отпоемо у Ријеку, у Неботер. Е, сега, екскурзија од конгрес у Ријеку, на брод. Овдек су, мислим, може да ги погледнамо кои су туе. Добро. У Куманово е погребан фотограф Ѓорѓи Малински. Чувани Малински, да. Малински, учител на мојега Чичу. У фотографија. Имаше дуќан у Занатски дом, од куде страну на площадот. Да, Фото Малински е познат, да. Но... Ама дознамо дека он бил прв есперантист на Балкан.
И организирамо од Београд дојде од сојузна есперантисти група и поставимо на споменик негов табло за сеќавање. Благодарејќи на есперанто доста сам пропутувал. Да. Два-три пута сам ишел у Париз, у фамилију. Ајде, ќе покажемо. Прво вработување ми беше у Козјак. Е, сега да кажеш како знаеш кои са вие луѓе овдека. Па, сигурно ќе ги знам. Само малко. Да. Јоце, шофер ми беше... Работал сам 6,5 години. Последни 3-4 години сам бил директор. Е, сега. Смиља беше секретарка, Јовица, селјака, на трајка селјака, син почина он. Не може да се сетим тачно за имење, ипак ово е било снимано. Те Козјак е бија у фазу на, да кажу, на формирање на... Не, Козјак беше... Не, него на ренесанса на Козјак почина. Козјак, прво се викаше Жеглигово, тако беше. Да. После Цветко Јакимовски беше директор у Козјак. Меѓутим, като ти дете за градоначалника, председника на општина, ја бидна директор. Тако и да, у тој време се приключи на Козјак и имаше проблеми финансиски Циглана. Тако и има смо едно 600 души у Козјак вработени. Али Петар Важи едно правило и ден денес кај вика, што е Козјак не пребија зграде, 76-80 години, тој ден денес кај е трајно. Не само Козјак, све што е градено у тој време. Квалитет. Друга тема, треба да зборимо за квалитети на, да, на ова. Ево, дека овој се пишуе Тим Лашко. Добро, после Козјак имам три фирме сменети. Покани име директор Черепналковски од Стакларница, Скопје, фабрика за стакла, пошто Козјак изведуваше фабрику за базалтну вулну на Зебрњак, па доваѓаше директор и покани име да напушту Козјак да иду тамо. И едноставно речено... Ти се реши, ти да? Реши да иду тамо, пошто ми одговараше више него со 600 дуле душе да се расправлям у Козјак. Да, да. И беше саветник за изолација. Ел тамо почиња моја преориентација на изолацијски материјали. Фабрика за стакло и стаклени влакна, стаклена вуна и стаклен воал. И бил сам, да кажам, технички саветник низ цела Југославија за производи од стакла. И при тие мои путовања у различити фирме, у Лашко, у Словенија, новоформирана фирма товарно изолацијски материјала, директор ме покани да биду њин представник. После 6,5 години у Стаклару, ја пројдем у Словенију до распадна Југославија. Значи, бил сам на терен на цела Југославија. Заправо, у Лашко, како представник на источна Југославија, источна Босна, источна Хрватска, Црна Гора, Србија, Војводина, Македонија и така дали, и така дали. Кога сте биле време у Словенија таму да живите? Не сум живел у Словенија. А, ви сте Ишел застопни. Сам и два пута неделно со авион. Бил сам у развојни сектор у Љубљану. И од таму сам еден од авторите на тај систем демит фасада, што се изолација прави, тоа беше една новина у тој време, значи. Доваѓа сва, ова е посета моја, после неколку години, со луѓи со кои сам работал у Лашко. Ева сега, опа, школска, шаховска олимпијада. Ова е веројатно 72 година, така ли? Да. Чувана, значи, чувана советска школа, Михаил Талј, така ли? Сви ги знам, од ние сви имам успомени драги, и книги и така дали, и така дали. Еве, Макс, еве, председател на Љубчо Ставриски, градоначалник на Скопје, Петар Николовски, протокол за шпанско, ово е да. Историја. Значи, пошто имаше цел свет екипе, 170, ми се чини, и 130 земји имаше, али доминирава шпанскојазично подрече. Цела Јужна Америка, осим Бразил, Латинска Америка, Мексико, Шпанија, Андора и тако далје, значи, проблем беше да најдев човека со шпански език. Тако да мене ме поканива, беше председател, како се викаше... Максеве. Не, Љупчо Ставрески. Љупчо Ставрески, да. Скопје и префектни, едно 20 дена сам провел
напорни, али во секој случај незаборавни, околу дручење со сви тие екипе, запозна се и со дојде и овој, кажи га после, младиот рускиот шампион. Анатолий Карпов. Карпов дојде. Чувани, да. И тако дали, и тако дали. И Борис Спаски бија тега врва. Спаски, Глигоров, Тајна. Петросјан. Јивков бија ли е Борислав Јивков? Како не, како? Па имам од Глигорича. Па Глигорич. Од Глигорич имам книгу. Тоа се изворени шахисти. Ја беше многу популарен, затоа што ја преводеше и симултано на отварање да одржувава се. Само да кажемо, извини што те прекинувам, мечеви су играле у Сковско сајмиште. Е, сега, за жал, некој паметен, под наводници, реши да га уништите историски и културно. Никад више Македонија не може да биде да организира такву манифестацију како што е Шаховска олимпијада светска, од цел свет. Да. Уништи се тој. Значи, имаше пет сале у кои се одржаваа турнири, а управната зграда беше центар на манифестације. Штет. Да, да. Каде се води ред? Ова е средба со Титу? Отидемо со два авиона куде Титу. За време на Шаховска. Маршал Титу. Али сакаше да ви кажу едно интересен податок. Обезбедување беше извонредно. Шахисти беа сместени у хотел, Гранд Хотел, сега овај, да. И горе Олимписко село. Обезбедување за таква меѓународна екипа извонредно. Ја беше прва рука на обезбедување. И кад чекам авион на Петровац за излаз овај, ми викав сакриени овие детекторите од полицију со панели и ми викав: ако ти дадемо знак, те што искача, праше га, има ли нешто метал? И ја упутувам ги да иде во авион и тако далје, и те Равели Мендес, овај, да. Вика, имам, вика, медалју за Титу носу. А вие ми дадева знак, имам метал, звони. А, добро, вика, ја вика, може да иде. И медалју за Титу го донесе. Сакам да ти кажу, мога да докучим и како работи обезбедување. Да, да. Ишел сам у хотел, Гранд Хотел, при 3-4 контроле, да, некој обовестење да дадам и така да. Еве га лого са Е, овој беше свак да ни скачаше, свак да ни скачаше овој часопис со сви партије и мораше ја тој да га преводим и на шпански. Значи, цел, да. Свак вечер преведување. И еве, овој се записи у меѓународни новини. А, ово е познанство со едного шахиста од Порто Рико, ама он креирал такозвани модерен шах, да. Не 8x8, него 9x9 полиња. 9 и уклучуе, како викаш што е у праксу, не само кралј и кралица, него и министер. А министер е најсилна фигура. Иде и како... И се РСММ, ова е... Е, овако, долгогодишен сам председател на технички комитет у Институт за стандардизацију на Македонија. Ова е група која на моју иницијативу е формирана 94-ту година. После распад на Југославија забравимо дека имаше стандарди, јусеви и тако далје. Успеја да формирам завод, се викаше, за стандардизација. После тој вика, ајде, еве група ќе формирам, кој ќе дојде? Па моји колеги со кои сум работал и за време на Југославија, значи. Да. Од градежни фирми, од бетон, пелагонија. Група слика од свите луѓе. Да, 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 да. Тако е да заживеа стандардизација у тој поглед и донасамо ги стандарди и моментално на ниво на Европу смо тара-бара, што вика, егалите. Све, цела стандардизација, Французи, само прашање... Рано, егалите. Да, прашање да. Како ќе га применуваме, тој смо многу слаби. Да. Треба да го применуваме. Голем дисбаланс има. Ево, дека ја покажем на слику од некој седенко. Ја покушаваше да ги анимирам, пошто све беше доброволна работа на сви членови. Волонтерски, да. Волонтерски. Анимирам ги, посетимо фабрику за стакло. Да видимо како се производи стаклена вуна. Посетимо топлификацију, да кажемо на директора, дека ми работимо да намалимо загубе енергетски и тако далје, и тако далје. Ла Рошел. Ова е на француски. Сметам, Ла Рошел е место на Атлантски брег у Француску, у Нормандију. Мој, да кажу, врвни... Чекай, има јаш нешто позади. Мој врвни... После тоа ќе га видим. Ако е.
Значи, стандарди спомнаги, овај, од мојата докторска дисертација беше тема топлински мостови, една екзотична област од преминна топлина. Значи, и книги што сам ги напишал, многу употребувајќи ги тие топлински мостови како главни параметри при енергетска ефикасност на градина пресметка. И познавајќи ја материја од топлински мостови, докторат се имам, значи, најду у еден стандар европски и меѓународен грешки. Пријавим како институт за стандаризацију на технички комитет 163, едно 13 забелешки. У Лондон предходно се разгледа тој и одобри се и викнавме на седницу у Ла Рошел. И све се тој усвои и после 3-4 години тај стандард се повлече нов, стар и се донесе нов стандард. U svak slučaj, Petar, mnogo uspešan Kumanovac, nema da ve falu, ali jedan od pouspešni građani na naš grad. Mi ga završimo prv del na emisiju koja traje skoro 2 sata, ali će pravimo še jednu emisiju, zato što vodeka nastavljamo mi izvareni vaši naučni trudovi, knjige, koji treba Kumanovci da ga čuje, ali treba da ostane i za vas, i za vaši unuci, i za pokoljenje. Мене ми беше драго што бесте гост во овој прв дел. Ке направимо друг дел на емисију и пак ќе ви дојаме на гости овде. Фала лепо. Ако не примите. Сигурно. Ако ви се допада гостопримство, ќе биде на иста локација. Фала ви, пуно беше многу убаво. Добре. Беше драго што со вакова човека сам разговарај. И ќе се видимо за друга емисија.